Растот на цените на минералните ѓубрива, препаратите и другите репроматериали ќе придонесе за пораст на цените на овошјето и зеленчукот. Земјоделците потенцираат дека поради климатските промени кои секоја година носат екстремни суши или поројни дуждови, но и заради се постарата популација која се занимава со земјоделство, секоја година се помало е производството, што во комбинација со зголемените трошоци ќе донесе поскапување на храната. Во градинарство мислам дека и следната година ќе имаме високи цени, бидејќи тоа ќе се тежи на тоа што ќе имаме намалени површини, уште понамалени површини, бидејќи популацијата која што се занимава не само со растително, туку и со животинско производство, старе е и тие веќе не се способни толку да производуваат и мислам дека, пак ќе кажам, сето она немање на стратегија во самото земјоделие, резултатот ќе биде краен да од една типично земјоделска држава ќе бидеме принудени на увоз на земјоделски производи. Производителите на житарки кои се на прагот на есенската сеидба, соочени со поскапеното вештачко ѓубре, најавуваат дека масовно ќе сеат без прихрана, што ќе се одрази на намалени приноси. Ѓубрето скока ненормално. Ако биде напролет уште повисока цената, кога ќе семе сончеле, треба да се фрли ѓубре, јас не размислувам да фрлам ѓубре. Наискрено кажувам вака. Колку ќе роди, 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 роди. Јас имам мои колеги на ниво на Република Македонија, дека оваа година нема да употреба ѓубре. Збок високата, секојдневно растење цената на ѓубривата. Ова не може да се издржи. Дека се очекува пораст на цените на храната, неодамна предупредија и од Стопанската комора, од преработувачката индустрија, кои побараа да се воведат контрамерки за да се амортизира ударот врз земјоделството од трендот на поскапување на храната.